Во сабота ќе се одбележат 45 години од МРА Плачковица во Штип. Почнува со почеток во 10 часот со пристигнување на бригадирите во населбата Велко Влаховиќ во Карбинци. Од таму во 11 часот ќе биде посетена локалитетот, археолошкиот локалитет Баргала, а во 12 часот ќе се посети спомен собата на претседателот Киро Глигоров. Воедно сакам да повикам на сите граѓани на територијата на општина Штип, доколку се има интерес, во 14:00 часот да присуствуват на изложбата на фотографии во Домот на младите во Штип. Денес штипските акцијаши се потсетија и на тоа како беше пред 45 години. И со изградбата на патот за овие жители на овие села значеше нов живот, нов развој економски, блиска комуникација со градот Штип, а исто така и намалена миграција. Патот исто така имаше и друга општествена дејност, изградбата на патот, тоа е што убавините на планината Плачковица, на историска легенда планина Плачковица, ќе бидат блиски, достапни не само на граѓаните на Штип, него и пошироко. Посебно задоволство за акцијашите е што во последните неколку месеци имаат и млади членови, а пример за тоа е Елена Петрова. Имам учествувано во повеќе волонтерски акции. Една од нив беше и одбележувањето на 60 години од катастрофалниот земјотрес во Скопје. Таму беа присутни волонтери од цела бивша Југославија, од кои повеќето беа и млади. Со нив се запознавме, се здруживме и воспоставивме многу добар контакт. Исто така, преку вас сакам да ги поканам сите бивши волонтери на Југославија и сегашните да дојдат на одбележување на 45 години од Плачковица, кое ќе се одржува на 16 септември во сабота, овде во градот Штип.